стигаме, лайк имаме. Що аз на сите ке им стискам лайк, малце да се мотивираме, дайте доста со тие дислайките. Да ги читаш на глас и ги лепиш таму каде што мислиш дека треба да бе залепени. Елвир Мекич ми има напишано еден текст за ништо и се, која бев малецка, имав едно 16 години и му давам лайк. Ајде, повели, стани, залепи го. Треба вака? Да. Така. Елена Ристевска, категоричен лайк. Ама ајде на сите ги им давам лайк. Не е фе. Зоран Заев. Хало, Зоки, како си? Многу добро. Ова, и... Кажи го. На Груевски исто му давам лайк. Особено вака, еве двајцата може да ги стане. Да, само да не лупаш ми викат по екран, зашто ќе се сруши другата. Добро. Каролина обавезно лайк, значи тука до Елена, вака ќе ги правиме, може? Добро, може. Тајзи лайк. Ајде малку тука снимајте. Кој е тој со дислайк? Не го гледам тука. Цеца и Саша Ковачевиќ се со дислайк. Да се објасниме, ова е заради тоа што мислам дека не допринесувате младината да зрее во културни, добри, воспитани личности со правилни морални вредности и достојно интелектуално ниво. Трамп, тука вака политичариме, може да ги редиме? Може. Го лајкаме. Путин обавезно, особено за неговите музички изведби. Да се поясниме, значи јас стварно не се разбирам многу у политика и не знам што приватно овие Трамп и Путин праеле, ама еве ќе ги лајкам. Диме мој, кај може Диме мој да го ставам? Не знам, Модбери Диме или... мој на врв на лајковите, еве го. Опа! Највеќе го сакам. Сладкар се разбира дека лајк, еве ќе му ставам. Него тука лајкот. И тоа е празно. Еве дислайк, да не бидат сами осамени Саша и да бидат златна тројка. Еве. Одлично. Ова беше само да видиме што тебе ти се допаѓа, што не ти се допаѓа.